Министерот за надворешни работи Бујар Османи вчера вечер објави документ за кој вели дека недостасува во архивите на Министерството за надворешни работи, а всушност е протокол кој го подпишал неговиот предходник Никола Димитров. Османи вели дека досега имаме подпишано само еден протокол, овој од Димитров, во кој има неколку јасни обврски за кои само сме се обврзале, но и не сме ги реализирале. Актуелниот министер за надворешни впери прст на социјалните мрежи кон неговиот предходник дека подпишал протокол во кој прифаќаме бугарско гледиште кон илинденското востание. Првата е дека го прифаќаме бугарското гледиште кон илинденското востание, прифаќајќи ја номенклатурата Илинден преображение востание, создавајќи со тоа рамка во која комисијата се очекува да делува, што пак создава тешкоти и во нивната работа, но воедно и веќе создала преседан во односите со Република Бугарија, дека историските прашања може да ги решаваме политички, наместо да ги оставиме на комисијата. Османи на својот личен профил отиде дотаму и го прозва неговиот предходник дека документот кој го презентира на бугарски јазик недостасува во неговата физичка форма во Министерството за надворешни работи. Очекувано е кој си го земал пред да си отиде и со какви намери, тврди Османи во текстот на ФБ. Во однос на тврдењето на Османи дека во тој протокол Димитров го прифатил бугарското гледиште на илинденското востание, Димитров час подоцна исто на Facebook статус врати дека тоа не е точно. Понатаму, во македонската верзија на документот се разбира илинденското востание е илинденско востание и никако поинаку. Интересно што полесно сте нашле некоја бугарска верзија отколку македонската. Мојот кабинет, целиот фајл за прашањето со Бугарија го предаде на вашите луѓе. Зошто токму денес ви се губат документи од архива, може да предпоставиме. Во моје време, архивата на кабинетот и на министерството беше педантно водена. Фейсбук војната следи, откако Димитров ја зачести критиката по објавувањето на така наречениот француски предлог, а воедно побари и оставки од актуелното дипломатско дуо Османи Маричик. Османи не остана должен и на прозивките на Димитров возврати дека дипломатијата ќе проложи со работа, без разлика колкава хистерија ќе создаде неговиот предходник. Вети дека ќе обезбедат пристојно решение со Република Бугарија, но и Европска иднина за земјата, во писанието на социјалните мрежи.